Opštinskite izborni komisiji ni napred ni nazad za izborite. Site členovi na 11. izborni komisiji vo regionu Cinok je imale beso na nok, no dežurstvate im bile zaludni za što predlozi od partijite Donif ne dostavil nikoj. Ni bethme včera večer do 0:00, odnosno do polnok, onlajn ili otvoreni, čekajki da doat soodvetni informaciji, но сега чекаме да се појават информации дали по ДХЛ пошта или по електронски мејл од ДИК, Државната изборна комисија. Што и како понатаму за општинските комисии е неизвестно, тие за секој нареден чекор чекаат инструкции од ДИК. Нив до сега ги нема, зашто и таму работите веројатно не се докрај дефинирани. За сега предлози доставил само ВМРО ДПМНЕ, но не и другите политички партии, што целата ситуација ја прави докрај неизвестна. Во меѓувреме работата во општинските комисии се одбива поднапред утврдениот роковник, па членовите сепак не седат со скрстени раце. Во текот на денешниот ден, значи, мора да се заврши проверката на избирачките одбори за членовите, за да се ажурираат членовите, значи, дали на некој член му престанал мандатот да биде член, како во случај на пензионирање, излегување од од јавен сектор, значи мора да се обезбедат и податоци за сите членови на избирачките одбори. Инаку според законот, доколку партиите не предложат свои представници во избирачките одбори, нивните места ќе ги пополнат вработени во администрацијата. Ова секако важи доколку нешто не се смени по лидерската средба и доколку 5. јуни и понатаму остане датум за избори.